Штипската гимназија ги отвори вратите за идните средношколци. Традиционално, пред да започнат уписите за новата учебна година, гимназијата пред потенцијалните ученици го презентира она што им го нуди. Се со цел да го презентираме нашето училиште во најдобро светло, да им покажеме на идните средношколци каде ќе учат, со какви ресурси располага гимназијата, да се запознаат со наставниот кадар и се она што им нуди гимназијата Славчо Стоименски за нивно понатамошно средношколско образование. Низ кабинетите и училниците денес прошетаа стотина идни средношколци, а дел од нив веќе се одлучија каде ќе го продолжат образованието. Ја ќе се запишувам во гимназија Славчо Стоименски, бидејќи условите се тука супер и бидејќи сакам да стекнам нови знаења и овде салата е супер за спортови. И мислиме дека тоа е перфектното место за нас, за средно училиште. Дојдовме да се запознаеме со наставниците и се надеваме дека ќе редиме успеси понатаму. Ние бевме воодушевени од презентациите што се вршеа во нашето училиште и затоа денес дојдовме да ја посетиме гимназијата. Дека ќе го направат вистинскиот избор, потврдуваат и вработените. Таа ги нуди сите можни услови, знаење, умеење, вештини, дисциплина, хигиена, се она што ќе ги направи да бидат здрави, прави и одговорни граѓани на овој град, да придонесат за понатаму за нашата општина. Конкурсот за запишување во средните училишта е објавен во март, а првиот уписен рок е закажан за наредниот месец.